Ако мислите дека 12 август е само денот на кој ќе се случи затемнувањето на сонцето, ве очекуваат големи изненадувања. Откажете ги сите планови, бидејќи во период од само 24 часа небото ќе биде домаќин не на едно, не на две, туку на четири неверојатни космички појави, кои ќе се одвиваат една по друга. Првата започнува пред изгреј сонце. Погледнете кон источниот хоризонт, каде што шест планети ќе се протегаат долж утринското небо. Особено ќе се издвојуваат Марс и Сатурн, додека Јупитер и Меркур ќе се појават пониско над хоризонтот. Потоа следува главниот настан. Како што денот ќе се приближува кон вечерта, целосно затемнување на сонцето ќе биде видливо на делови од Антарктикот, Гринланд, Исланд и Европа. Најдраматичната гледка ќе биде од Шпанија и Балеарските острови, каде што целосната фаза на затемнување ќе настапи непосредно пред зајди сонце, со затемнетото сонце ниско над хоризонтот. Во меѓувреме, набљудувачите во делови од Северна Америка ќе можат да го видат делумно затемнувањето на сонцето, но спектаклот не завршува со заоѓањето на сонцето. Истата ноќ метеорскиот дожд ќе го достигне својот максимум, со речиси никаква месечива светлина што би го осветлувала небото. Под идеални услови би можеле да се видат и 100 метеори на час, како светлички траги што ќе го пресекуваат темното небо, додека во позадина ќе се протега блескавата месечна патека. А најдоброто од се, оваа комбинација од темно небо и максимумот на метеорите повторно нема да се случи до 2045 година. Четири извонредни космички појави во само еден ден, затоа запишете го 12 август во календарот, бидејќи ова е ден што дефинитивно нема да сакате да го пропуштите. Канадскиот рапер Дрейк повторно ја изненади јавноста со својата дарежливост. На неговиот годишен настан Strong Women, Stronger Drinks во Торонто, тој подели повеќе од 1 милион долари во готовина и луксузни подароци. На присутните жени им биле доделувани парични награди, а некои од нив си заминале со скапи автомобили, меѓу кои Мерцедес Майбах и Рейндж Ровер. Дел од подароците биле и луксузни Биркин чанти. Според објавените информации, повеќе жени добиле по 100.000 долари, додека други добиле по 50.000 долари. Настанот, кој е посветен на прославување на успехот на канадските жени, повторно привлече големо внимание на социјалните мрежи, додека дел од јавноста го пофали Дрейк за гестот, другите се прашуваа според кои критериуми биле избрани добитничките. Игало беше центарот на спектакуларниот ноќен живот, а за атмосферата за паметење се погрижи балканската музичка ѕвезда Аца Лукас. Лукас настапи пред преполн клуб Ла Бамба, каде што се бараше место повеќе, а публиката во текот на целата вечер беше на нозе. Клубот беше исполнет до последно место, а атмосферата достигна кулминација уште од самиот почеток на настапот. Се редеа неговите најголеми хитови, а со секој познат рефрен публиката пееше во еден глас со пејачот. Се пееше, се играше и се славеше до доцните ноќни часови, додека енергијата од сцената брзо се пренесе меѓу присутните. Аца Лукас уште еднаш покажа зошто со години важи за една од најголемите музички ѕвезди на Балканот. Неговите настапи се препознатливи по силната енергија и атмосферата која ја држи публиката на нозе, од прва до последна песна. Особено емотивни моменти следуваа кога беа изведени неговите најголеми хитови. Публиката ги пееше песните во еден глас, додека бројни посетители со своите телефони ги снимаа најинтересните моменти од вечерта. Ла Бамба така стана место на кое се собраа бројни љубители на добрата музика, а уште еден голем настап на Аца Лукас покажа дека тој кога ќе застане на сцената, забавата не запира. Игало дефинитивно ќе ја памети оваа ноќ, а атмосферата од преполниот клуб уште долго ќе се прераскажува. Познатиот македонски композитор и музички продуцент Дарко Димитров сподели исклучително емотивен момент со својата мајка Лилјана по повод нејзиниот роден ден. Димитров на Фејсбук објави видео на кое танцува со мајка си, а покрај снимката упати и кратка, но силна порака: „Среќен роден ден, мама, те сакам.“ Објавата привлече внимание токму поради искрената семејна атмосфера. Лилјана Димитрова ретко се појавува во јавноста, па секој ваков момент што композиторот ќе го сподели со своите следбеници има посебна емотивна тежина. Лилјана е сопруга на легендарниот македонски композитор, аранжер и пејач Славе Димитров. Иако денес едно од најпознатите имиња во музичката индустрија, приватниот живот ретко го става во прв план. Овој пат, а сепак, главна улога ја има неговата мајка. А видеото со нивниот танц е убав потсетник дека зад големите имиња и успешните кариери секогаш стојат семејството, љубовта и најблиските.